Добар ден на сите, почувани струмичани, граѓани од целиот овој регион на југоисточна Македонија, почувани граѓани кои што сте денеска тука. Прво, денеска сме во редовна посета со Министерот за здравство, денеска не придржува и пратеникот Костадинов, во Струмичката болница која што покрива регион околу 200.000 жители. Тоа е Струмичкиот регион со општина Струмица, Василево, Босилово, Ново село, но и Берово, Радовиш, Гевгелија, Валандово, Дојран, Богданци и целиот овој дел југоисточен на државата. Секако прво видовме делот на новото крило представува резервен капацитет за потребите од ковид. Тоа е опремен целосно, има и времен приклучок за електрична енергија, треба да се дозаврши со новата трафостаница и секако, како што каже Министерот за здравство, треба да се доопреми со сериозните апарати кои што се дело од проектот со Светска банка, од скупно 10 милиони евра, каде што средствата се предвидени за Струмичката болница, Тетовската болница и Охридската болница. Знаете дека Министерството за здравство веќе опреми со 90 кревети. Фирмата Еленица од Струмица, која што е припадност на моето семејство, донираше 1.250.000 денари. Опрема од домашната компанија Брако, која што ја купи Еленица, ја донирана овде со механички кревети, шкафови и се што е потребно како материјал. А фирмата Total Engineering, која што е во собственост исто така на моето семејство, денеска го донираше ова прекрасно возило со символите и боите на македонското знаме. Возило кое што од 2015 година, целосно во исправна состојба, децении ќе ги служи граѓаните. Секако, нашата надеж е дека ќе има се помалку причини за да тоа возило се користи и дека ќе има се помалку луѓе за потреба да се користи, но кога ќе има потреба за луѓе да се користи, посакувам да се користи со здравје и со среќа за сите наши граѓани од Струмичкиот регион и од целиот овој регион од југоисточниот дел на нашата држава. Она која што сакам да го испратам денеска пред се како граѓанин, како струмичанец, ниту како премиер, ниту како председател на СДСМ, како струмичанец, пораката на солидарност, која што ни треба на сите. Треба да си помагаме, секој да кој колку може и како може. Јас знам дека е вградена солидарност овде и од изведувачите. От ова се прави со љубов што е направено од медицинскиот персонал. Ова 2020 година лекарите и здравствените работници се нашите херои. Тие се тие кои што повеќе од 10-15 часа, многу често на ден, се посветени на нашето здравје, на здравјето на нашиот народ, спасувајќи човечки животи, борејки се за здравјето на сите. Зашто неизмерно јас, а верувам и целиот наш народ, сме благодарни на сите здравствени работници. Тоа не се прави за плата. Иако е работното време 8 часа, тие го прават од љубов, солидарност, согласно професијата и на вистина заслужуваат секоја почит и затоа велиме тие се нашите херои ова 2020 година. Сакам уште еднаш да искористам приликата да се заблагодарам на сите кои што на било кој начин донираат и помагаат пред се на нашето македонско здравство, да продолжи солидарноста, да продолжи да си помагаме помеѓу себе и секако да не заборавиме тоа што постојано јас, министерот Филипче, директорот Гогов и сите го повтараме. Почитувањето на мерките е навистина спас за здравјето. Да држиме дистанца, да ги носиме заштитните опреми, маската, дезинфекција, лична хигиена постојано заради тоа што само тоа веројатно ќе ги намали бројките, иако сме во екот на најсилен бран. Верувам дека ќе го пребродиме брзо, заради тоа што веќе граѓаните во повеќе од 90-95% ги почитуваат мерките, што само по себе кажува дека е логично да очекуваме во соодветен период и да почнат да паѓаат бројките. Но до тогаш, да си подадеме рака, да си помагаме сите, да ги помогнеме и со наратив нашите здравствени работници, кои што се нашата прва одбранбена линија, каде што се бориме со овој невидлив непријател, заради тоа што само така е исправно и заради тоа што само така и полесно ќе го поминеме овој бран. Ви благодарам на сите.